Значи, ова е дел од глобална манифестација која се случува во 900 градови, во 95 држави. Ја добив акредитацијата со тоа што сум поет и сум дел од некои поетски кругови, каде што дознавме уште пред месец и половина дека Мајкл Ротенберг организира настан кој е обединување всушност на сите поети кои пишуваат социјална поезија, активистичка поезија и така натаму. Така. Која е целта на манифестацијата и која е пораката што сакате да ја испратите и вие и сите тие 100.000 поети од целиот свет? Пораката е универзална, 100.000 поети за промена. Значи, идејата за оваа манифестација е да се направи нетворк на сите поети од светот, со кој нетворк ќе можеме да функционираме понатаму, а пораката која е универзална и ја пренесуваме е дека времето за промени е сега и секој од нас како индивидуа може да делува активистички и позитивно во општеството во кое живее. Колку поети ги имаме овде во Струмица? Некаде околу 20 поети од цела Македонија. И баш ми е драго дека се обединивме и во Македонија со помош на овој настан.